Добредојдовте во Центарот за иновации. Ова е забавна и привлечна активност дизајнирана да им помогне на учениците да дебатираат, да соработуваат и да размислуваат критички за предизвиците во реалниот свет. Поделете го класот во две групи. Секоја група ќе дејствува како тим со задача да реши проблем од реалниот свет. Изберете тројца ученици кои ќе формираат жири. Улогата на олеснувачот е да дејствува како претседател на комисијата која надгледува дискусијата. На секоја група се доделува проблем за решавање. Темите може да вклучуваат управување со отпад, зелени површини или културна инклузија. Дајте им на тимовите од 10 до 15 минути да осмислат решенија и да создадат визуелна презентација, користејќи постери или слајдови. Секој тим нека избере по двајца претставници кои ќе ги претстават своите идеи пред жирито. Секој претставник ќе има 4 минути за излагање. По презентациите, жирито ќе поставува прашања за да го оспори или разјасни предлогот. Водете го жирито да ги оцени и објави резултатите. Откако ќе заврши дебатата, жирито ќе расправа и ќе одлучи кој тим го претставил најубедливото решение. На крајот, размислете за активноста со следниве прашања: кои беа најголемите предизвици во донесувањето одлуки? Како се чувствувате одговорни за вашите избори? Што го направи предлогот убедлив? Заблагодарете им се на учесниците за нивното учество и поттикнете ги да ги применуваат овие вештини и надвор од училницата за да направат промени во своите заедници.